Здравейте, дечки, днес ще снимаме влог в други седмица, нека не се слушам много добре, защото има люди около мене. И това е последният влог в Струга или Струга влог 6. И сега да ми дам. И да, само да ви се извинявам, дека днес ще нема видео, а гейминг видео или някой друго, само ще биде овој влог. Да, кажа в кой ќе се вратам, че снимам. Че снимам кой ќе се вратам и Майнкрафт сериалот. И плюс че снимам за 100 субскрайбери специал. Я ти ме надам. И предложите некоја нова игра, што до сега сум ја немал игра на ово коментар, ако сакате. Што сакате да видите некоја нова игра. Сега одиме на ваму. Ева сме. Па, ајде се видиме кој ќе стигнеме на плажа. Ева сме. Стигнеме на плажа. И исто, ако сакате поздрав во наредно овото видео, напишете во коментар на ова било што. Само напишете нешто, ќе имате поздрав. И ајде пробаме на ова видео. Па, ајде. 13 лайка и уже еднаш да ви се заблагодарам за 100 субскрайберс. Че фала много за 100 субскрайбера. Та нам ќе пройдемо. Все. И можете снимам уште еден чест толкајник, ама нема да биде некој јак чест, само клан чест. И не 10 од 10, току 8 од 10, мислам и 7 од 10, ќе видим, доколку ќе успеем да го направим. Да видим дали може да добием легендарна или нешто. И да, исто, да ви кажам, го купив Лава Хаунд. Лава Хаунд го купив, денеска ми беше во шоп и го купив. И сега имам... Има 6 легендарни, ама едната легендарна ми беше дубликат, па зато имам 5. Грейвиард ми е левел 2. И ајде се видиме кога ќе стигнеме кај езерото. Чао! И еве сме сега кај езерото, стигнахме. И сега да кажем дека тоа ќе биде тоа за овој краток влог. Ако ви се допадна, оставете лайк, шер, сабскрајб и се гледаме утре со друго видео. Чао!